Пред се би сакал да кажам дека овој договор кој што се постигна е пред се и над се поволен договор за граѓаните на Република Македонија и е излез од политичката криза. За Социјалдемократскиот сојуз е поволен договорот кој што го постигнавме заради тоа што ги обезбедува чекорите за исполнување на минимум двата услови, а тоа е минимум регулација на медиумите преку формирањето на адхок телото, но секако и до прочистување на избирачкиот список онолку колку што е можно. Со овие две фази очекуваме избалансирано известување на медиумите, очекуваме почитување на професионалните стандарди, етичките кодекси, неширење омраза од страна на медиумите во Република Македонија, се со конечна цел да дадат појасно изразување на слободна волја на граѓаните. Истовремено процесот кој што ДИК треба да го заврши во наредните 30 дена, а на крајот ќе го констатираме ние лидерите на четирите политички партии, треба да го предочи конечниот избирачки список за наредните парламентарни избори, кој што конечно нема да биде 1.813.000 или 804.000, како што е поново, туку ќе биде помеѓу 1.550.000 и 1.580.000. Е, тоа е веќе нешто ново, нешто фер. Целосно се отстранува можноста за да се злоупотребат евентуално гласачи во избирачкиот процес. Дополнително и тоа ја гарантира слободно изразената волја на граѓаните. Од тука би сакал да појаснам дека Социјалдемократскиот сојуз целиот овој период се обидува да стави крај на историската голгота и застрашувачката деструкција на виталните државни и национални интереси на современата македонска држава од страна на Никола Груевски и неколку луѓе околу него. Граѓаните на слободни и демократски избори ќе го покажат патоказот по кој ќе се движиме во годините на нашите најголеми предизвици и искушенија. Сакал Никола Груевски или не, граѓаните имаат право на слободни и демократски избори и таквите избори набрзо ќе се случат во Република Македонија. Ви благодарам, повелете прашање. Повелете. Дамите имат предност. Повелете. Господине, тоа е прашање за вас како лидер на СДСМ. Има многу реакции последниве два дена по постигнувањето на договорот, особено од невладините организации, како и од подржувачите на Шарената Револуција. Сметаат, имат многу замерки на постигнатиот договор, особено во однос на медиумите. Сметаат дека ВМРО-ДПМНЕ извлече повеќе корист од овој договор. Ваш коментар? Ева вака. Никој не може да биде до крај среќен со договорите. Во договорите двете страни треба да попуштат за да има договор. Да не заборавиме, губат граѓаните, губи економијата од пролонгирањето на оваа криза. Нашиот став за делот на изборите е целосни реформи. Ние го поддржавме предлогот преку ЗНМ, кој што беше изработен од меѓународната заедница и предаден преку Питер Ван Хојте. Тоа се вистински реформи на медиумите, каде што ќе се менуваше и персоналниот состав на Агенцијата за медиуми или Агенцијата АВМУ и на Програмскиот совет на Македонската радиотелевизија. Власта со своето мнозинство, ВМРО и ДУИ, имат некаде околу 67-8 пратеници. Тие го одбија законот и не дозволуват. И рекоа дека до крај нема да прифатат ваков закон. Со сила на човека можеш да му дадеш, не можеш да му земеш. Со сила. Односно, можеш да му земеш со сила, не можеш со сила да му дадеш. Одговорноста е поодеднаква на сите. Затоа во овој процес се нафативме да одиме со минимум регулација како што изјавив. Што значи тоа? Формирање на адхок тело, кое што ќе носи одлука околу 7 дена, на секој 7 дена или неделно, во делот на избалансираното представување на политичките партии, во делот на професионалните стандарди, етичкиот кодекс и можност од неширење омраза. Колку толку имаме одреден исчекор во делот на подготовката во медиумски аспект на изборите. Социјалдемократскиот сојуз јавно ветува со превзимање на власта. Веднаш ќе го донесеме законот кој што го предложи ЗНМ, а беше изработен од меѓународната заедница и предаден преку Питер Ван Хојте во рокот 100 дена и во рокот 6 месеци. Ке ги имплементираме итните реформски приоритети и извештајот на Прибе. Тоа е целото што се внесува во делот на медиумите. Тоа е наше ветување пред граѓаните. Но, за да може побрзо Македонија да излезе на избори, крајно време беше да се постигне договор. Преку овој договор, отприлика е проектирана датумот 11 декември, зошто на 31 август се прави пресек на условите и од 31 август, односно буквално од 1 септември до 11 декември се 100 дена влада. Затоа е проектиран 11 декември како можен датум за избори. Јас се надевам дека ДИК
стручно и професионално ќе ја заврши работата. Апелирам до сите што ќе учествуваат во процесот на селекција на експерти во адхок телото, вкупно 5 луѓе, да бидат професионално ангажирани во интерес на државата, да ги ставиме партиските интереси понастрана, а истовремено тоа го гарантирам како овластен предлагач прв од опозицијата дека предлог за главен уредник на информативната програма на Македонската радиотелевизија ќе се водам од селекцијата и јас и мојата партија и опозицијата од строго професионално експертско решение од делот на експертите или фелата новинарска, за да може да барем во националниот сервис, каде што сите граѓани плаќаме, имаме рамноправно, избалансирано почитување и на професионалните и на етичките стандарди, како што доликува на една нормална земја. Во текот на вчерашниот ден, ВМРО ДПМНЕ не почна да го минира тој ваш договор лидерски што беше, и мене имаме разрешување на околу 150 професионалци од МВР и деградирани за 8 скарила на нас. Сите луѓе кои што во МВР не се активни нивни членови, се веќе изнаитрија и на свој плеки сите овие 10 години го почувствуваа максималното деградирање. Јас верувам дека за овие луѓе не е нешто ново, и новото деградирање кој што им го прават. Во моментот Министерството за внатрешни работи ги пополнува сите испразните места по систематизација, за да на министерот од опозицијата на еден начин му ги врзе раците. Во моментот ги пополнува сите празнини и можности кои што законот и уставот го дава на секој министер за внатрешни работи, а така и на новиот што ќе дојде од опозицијата, се со конечна цел, предпоставувам, да се колку толку врзат раците на министерот за внатрешни работи кои што ќе дојдат опозицијата. Напоменувам, барањето за техничка влада е заради гарантирање на слободно изразена волја на граѓаните преку директно учество на опозицијата во извршната власт. Тоа беше смислата на преговорите. Конечната цел на договорот од Пржино е потполн легитимитет на победникот на изборите. Тоа е возможно само ако и власта и опозицијата ја понесат целосно одговорноста во спроведувањето на целосно кристални чисти регуларни фери демократски избори. Само тогаш има полн легитимитет победникот на самите избори. Полниот легитимитет на победникот е гарантира стабилноста на Република Македонија, исправена пред ваквите историски предизвици за кои што зборував во мојата изјава. Од тука треба да знаат сите граѓани. Ќе ги почитуваме комплетно професионалните стандарди и професионализмот во МВР и во Министерството за труд и социјална политика. Наша конечна цел не е да владееме со тие министерства. Ние со овие министерства ќе управуваме после изборите во декември месец. До тогаш, наша цел е да споделиме одговорност со власта и да бидеме гарантор на граѓаните, дека ќе бидат заштитени при секое уценување, заплашување, подкопување или слично. Односно, опозицијата ќе исполни својата цел. Ако било кој во државата, без разлика дали од ВМРО или од СДСМ, се обиде да заплашува, да угнетува, да се заканува, да подкупува, МВР ќе биде должно и согласно законите и согласно волјата на опозицијата да притвара веднаш во рок од 24 часа, колку што има право по закон, и да оди пред обвинител и истражен судија да бара притвор за секој оној што ќе се обиде да го узурпира, ускрати или поклопи она што значи слободно изразување на граѓаните на за време на избори. Овие избори мора да бидат кристално чисти. Граѓаните на Република Македонија имаат право на слободни и демократски избори. И тие избори конечно во Македонија ќе се случат. А рековме, само ќе ве подсетам, ако приближно Македонија добие слободни, фер и демократски избори, приближно ќе ја видат граѓаните целата леснотија со која што ќе замени Никола Груевски од власт. Јас сум убеден во тоа, ќе одочекаме денот на изборите да ги видиме редиците на колони на граѓани како се редат, за конечно да го дефинират патоказот и правецот по кој што ќе се движи нашата Македонија. Како ќе го коментирате заемот од 450 милиони евра кој што беше одобрен пред наден? Опозицијата направи се што можеше во духот на родолюбското, патриотското и татковинското однесување на коректив на она што не чини на власт. Ние немаме намера да ги загрозиме интересите на Република Македонија. Првата изјава која што ја дадов јас лично јавно, кога слушнав дека владата донала одлука за задолжување 650 милиони евра беше:
ние ќе поздравиме и ќе подржиме задолжување од 250 милиони евра, не од 650 милиони евра. Зошто? Заради тоа што расипничкото трошење на власта ја довело Македонија да мора да зема 250 милиони евра. И тие пари се за репрограм, односно враќање на веќе доспеани обврски кон државата. Не ни беше логична разликата од 400 милиони евра до 650 милиони евра. И затоа интервениравме согласно закон и она што ни е дозволено и по устав и по закон. Да алармираме пред целата меѓународна јавност и потенцијалните инвеститори дека е нелегитимно и нелегално ваквото задолжување. Владата го има целото уставно право и со закон да добиено право да повлекува кредит. Драго ни е што не се 650 милиони, туку се 450 милиони. Зошто? Заради тоа што таа разлика од 200 милиони опозицијата будно со 16 очи ќе го следи незиното трошење. Не постојат буџетски ставки за корупција на гласачите. Постојат буџетски ставки кои што ќе дадат одредена манипулација на власта на индиректен начин да се обиде да ги купува гласачите. Ние тоа го знаеме преку бомбите, затоа што го правеле во минатото, и ние тоа го знаеме согласно искуството кое што сите го имаме. Да не се не обидуваат, јас не очекувам и знам дека нема да се случат, заради тоа што имаме министер за внатрешни работи од делот на опозицијата, 100 дена се до 11 декември. Сум убеден дека тоа нема да се случи, но испраќам уште денеска предварителна порака до сите, да не ги лаже паметот, да злоупотребуваат народни пари, ќе ги враќаме сите ние граѓаните, во полза на некоја политичка партија заради добивање на глас на ваков или онаков начин. Субвенциите се знае кога се делат, историски. Кога се делат субвенции за тутун, кога се делат на градинарите, кога се делат за житото, кога се делат за сите други култури. Така да субвенциите ќе се делат со тој тренд кој што го имаме и во годините кога нема избори. Знаеме како се плаќа трендот на времените и завршни ситуации на фирмите изведувачи. Убаво е да се платат фирмите изведувачи, тие пари доаѓаат во нашето стопанство и сигурно ќе се искористат или за враќање на кредити од домашното стопанство, кои што веќе ги подигнали или за нов развој во Република Македонија. Но ако се обидат преку ставки, програми, раздели и подпрограми да испуштат пари до граѓаните заради купување на глас, верувајте, законот предвидува казна од 3 до 5 години затвор и ние сме решени ова работа да истуркаме до крај, секој што ќе го направи тоа да се одговара согласно закон. Господине Заев, стравувате ли од можно непочитување на она од завчера договореното, во кои сегменти стравувате и убедени ли сте дека на 11 декември ќе има избори? Затоа оставивме еден период на спроведување на условите и нивно завршување за да го дефинираме тоа. Јас сум поприлично убеден заради тоа што веќе овие услови не зависат од политичките партии. Технички се аспектите. ДИК со одлука веќе по закон, кој што се надевам денеска понеделник собранието ќе го донесе, усогласен како што е договорен помеѓу сите партии, да 171.500 се стават во посебниот дел на избирачкиот список. Така да активистите и на СДСМ и на ВМРО ќе знаат дали е Ване или е Зоран тој што гласа, и ќе го чекат. Да нема злоупотреба на диаспората, кој што најголем дел од нив не знаат Македонија на глобусот да ја покажат каде се наоѓа, а некој друг гласал во нивни име. Тие се 171.500. И 80.000 веќе дефинирана диаспора. Се 250.000 граѓани во посебен дел на избирачкиот список. Тоа се граѓани кои што се повеќе од 3 месеци или една година надвор од државата. И никој повеќе нема да го злоупотреби тоа нивно право на глас како државјани на Република Македонија, некој друг порано гласал за нив. Од тие 39.500 кои што се сомнителните ќе добијат во рок од 25 дена право да се регистрираат. Секој што ќе се регистрира ќе биде составен дел на избирачкиот список. Тој што нема да се регистрира нема да биде дел од избирачкиот список. Ако некој случајно се пропушти, имаме јавен увид на 30 дена пред изборите, а завршува 10 дена пред изборите. Тие 20 дена секој граѓанин има право на увид, така и тие 39.500 граѓани имаат право на увид. Секој нема да го изгуби никако правото да биде дел од избирачкиот список.